Викендов го има првото фестивалско гостување и така Арт центар Инџија и Народниот театар Шабац од Србија со претставата Перикле на Битола Шекспир фестивал, кои донесоа необична приказна со повеќе пресврти и заплети, а која се разрешува со силна поддршка на боговите. Битолската публика продолжи со естетското доживување и во интеракција со останатите Шекспирови дела. И двете исклучителни претстави, Комедија на грешки на Турскиот театар од Скопје и Кориолан на Театарот од Израел, го негуваат безвременото творештво на Вилијам Шекспир. Според селекторот на програмата на Битола Шекспир фестивал и уметнички директор на Битолскиот народен театар, Благој Мицевски, членството во Европската асоцијација на Шекспир фестивали носи повисок квалитет на битолското издание. Она што фестивалот секогаш го прави е претставува театри и земји кои што никогаш не гостувале во Македонија или се за прв пат и со својата специфичност ја придонесуваат за збогатување на програмата. Ова година тоа е претставата Кориолан од Израел, претстава која што на минатогодишниот фестивал во Ако доби две престижни награди за најдобра претстава и режија. Театарот од Полска, кој покрај претставата ќе реализира и две работилници и презентација на книги, печатени во 3D технологија, организирани од полски уметници, а посветени на делото на Шекспир. Интернационалниот театарски фестивал, Битола Шекспир фестивал, се одржува од 23 јуни до 1 јули.